durante, otras lamenta una sosto e va, na se coi subien. Cultura è, na slovna strana, na se coe obštestvo. Ова е петата епизода од Млади за Скопје. Во неја ќе гледате интервју со музичарот Андреј Татарчевски, интервју со уметницата Бурџу Мусли, а ќе видите и како си поминавме на претходниот настан. Календарскиот месец март знае да биде непредвидлив со честите промени на времето. Подсетува на длабоко контрастните и силни промени на расположение на луѓето во оваа пеколна година на пандемија. Сепак во неделата, 14 март, беше можеби најтоплиот ден во оваа рана пролет. На веќе познатата локација, во старата Скопска чаршија, точно во 18 часот започна концертот на The Planktons. Со најстрогиот протокол за настани за превенција од COVID-19, не беше едноставно да се ужива и биде слободен, но сепак културното восприемање на музика и уметност може би дава начин и надеж да полесно се пребродат менталните тешкоти што се последица на глобалната пандемија. Познатиот бенд во алтернативните кругови The Planktons со своите брзи и динамични песни полека ја магепсуваше присутната младина. Овој пат подновени и засилени со легендарниот басист Оливер Јосифовски, спојот на млади и зрели музичари, ученици и ментор, предизвика бендот да даде нова димензија во нивната музика. The Planktons, Марко Трендафиловски, Оливер Зрини, Дарко Поповски, уште еднаш докажаа дека се музичари на кои вреди да им се посвети внимание. Огнен Стојановски со неговиот говор даде големо значење на темата која беше предмет на обработка за овој настан. Интернет злоупотребите и психичката тортура треба да се казнат најитно. Правниот систем мора да функционира. Огнен објасни дека целата младина и сите присутни им даваме поддршка на жртвите од овие злоупотреби и се надеваме дека што поскоро ќе добијат правдата која заслужуваат. 18 часот 45 минути. Заврши концертот на The Planktons и започна изложбата на Стефан Младеновски. Уметникот Младеновски, препознатлив по неговиот даркерски стил, позитивно ја изненади и израдува публиката со своите автентични, преубави и длабоки дела. Присуството на полицијата даде знак дека нашата дружба треба да заврши. Краткото, но сладко задоволство приврши во 19:30 часот. Дружбата остана незавршена, но се е тоа во прилог на ригорозното почитување на мерките, како и за полицијскиот час што следеше. Мечтаеме за свет без пандемија, каде што ќе може да другаруваме без забрани. Андреј Татарчевски е роден 1996 година во Битола. Рано во животот се сели во Скопје, каде почнува да свири виолина,
за потоа да се пренасочи кон гитара и пијано. Средното образование го завршува во Георги Димитров, а студиите ги продолжува на Институтот за етнологија и антропологија при ПМФ Скопје. Низ сите години музиката останува присутна, па така Андрис оставува домашно студио каде снима и продуцира музика. Компонира и продуцира музика за неколку кратки филмови. Во декември 2020 година го издава својот прв албум насловен Циклус 7, кој е спојна музика креирана во интервал од 3 години. Имаш тази албум, еден од редките што излезе сега овој период, крај на 2020-2021, неколку се мислам дека кога. Па нема, PMG мислам дека памтам и стварно не памтам некој друг да излезе. Кажи ми нешто околу процесот, цел околу албумот и колку влијаеше се. Прочитав дека го имаш создавано околу 3 години. Колку влијаеше цела обштествена ситуација на крајниот продукт? Исто у Амок ме праша Емир, шо зна? Ја него ни создавав албумот со цел да биде албум, туку правев музика во рок од 3 години, да речеме, и тие што се погодија да некако звучат заедно во една целина, ги стави во албум. И дали ми влијаеше обштествена, веројатно со корона ме прашаш, со... Па да, да, да. Ми даде повеќе време дома да бидам и да го завршам. Нешто друго, не толку, затоа што не се тие прајани во корона главно. Мислам, во самата музика нема некои референци на корона од албумот и не ви рекол дека нешто многу ми влијаеш. Не креативно бар. Како си задоволен од приемот, од коментарите? Супер, супер. Малку луѓе ми имаат слушано до сега, нив им се свиѓа главно. Шо знам шо... Задоволен си од вака бројката на луѓе до која стигна албумот, прегледи или? Па не ни тргнав со некоја бројка што сакав да ја стигнам као публика. Да, задоволен сум. Прегледи, супер. Не очекував дека таква музика ќе стигне до таков број на преглед, што пак не е многу, ама ете, за мене е, затоа што сега почнув. Сметаш дека као... би имало некој што би сакал да го слушне, ама нема пристап до албумот ради, не знам, недоволна промовираност на албумот, недоволен она, да бликне негде, да се слушне. Шо знам, сигурно има луѓе што би сакале да го чујат, а што не го чула. Е, сега, шо би значала таа промоција поголема? Па, темата на оваа епизода, обшто ни е околу медиумите, особено вие традиционалните, телевизија, радио, и како... они тие, како тие им воопшто третираат културата како таква. Мислиш дека ја третираат како таква, ги интересира или културата има нека задно дупче? Сега зависи што е култура. Има, има, не дека нема по телевизија. Дим имаше емисија на Телма, што исто така промовираше музичари и уметници. Би можело да има повеќе секогаш тоа. Вико каже една многу убава работа кај вас на интервју, а тоа е дека фалат на Скопје и веројатно и на Македонија повеќе концерти, мали концерти на авторска музика, да се побројчани и да се случуваат почесто. Мора да се вратам малку на медиумите.
фала Богу, капиталистички си одат на, на оној момент, одат каде што има поварувачка, нели? Мислиш дека можеме... Тоа е у лоши случаи. Да, у лоши случаи. Само лоши. Како млади мислиш дека можеме да се бориме некако против цел тој момент на вести, политика, дебата или, не знам, трачеви, она што се случило последнава недела и некако да пикнеме културата повеќе во медиумите и за да се слушне тој глас? Е, вака. Ова е тоа. Ова е тоа. Вака и треба да биде. Чувствуваш дека културните иницијативи влијаат и се важни во однос на такво нешто, да, придвижување на обществото? Да, да, да. Затоа што ете, ви организирате свирки, т.е. свирка и изложба во исто време. Ете, спој на уметности, кај што може да дојдат тие што сакаат да дојдат и можат да дојдат. Е, сега исто е прашање колку луѓе ве слушаат, затоа што вие многу почнавте и ситерате. Така да, ете, вашата иницијатива е доста добра во тој поглед на носење на уметноста кај што треба да дојде. Каква ти идејата е сега, пошто си тазе во музичките води баш, каква ти идејата, што ти е желбата, што ти е целта? Целта е првенствено да правам музика. Од таму ми трга се, затоа што тоа ми е мило од почеток на животот и сакам да го правам. Целта е исто така да се стигне и до тоа да, да го живееш некако. Без премногу пречки до тоа, сега секогаш ќе има пречки, ама не можеш да ги, не можеш да ги елиминираш, ама можеш да ги намалиш. Би сакал цело време да издавам музика, дур не умро. Тоа ми е целта. И да живееш од тоа време. И да живеам од тоа и од други работи. Интересното кај тебе у биографијата е една специфичен одбир за факултет, етнологија и антропологија. Да. Да. Што придонесе да влезеш прво на факултетот? Да те заинтересира. Па дознав некако случајно дека постои, од секогаш ме интересирал човек, целовито. И си реков, ајде ке пробам, зашто да не. И сега ми е многу мило шо пробав, затоа шо е многу дисциплина. Нема многу работа со тоа, дефинитивно. Мораш сам некако да си ја правиш работата, да си ја креираш. Освен во одредени кругови академски, да речеме, сега, нели, млади сме, уште не сме таму, ако сме за таму. Посериозните теми што мора да ги офатиме и слободата на медиумите. Ете, го спомнавме тој момент на култура, колку е застапено, што е застапено во медиуми. Чувствуваш ли дека медиумите имаат таа слобода и општо уредниците на самите тие медиуми имаат таа слобода креативна да одберат што сакаат, кога сакаат или тоа е под некои пранги? Па се, не сум истражувал ова, не знам. Ама се осеќа дека, мислам, тоа на глобално ниво не е само кај нас, дека медиумиве одат кон представување на негативни работи првенствено, затоа што тие негативни работи се тие што влечат гледаност. Гледаноста е еднакво на пари во тој свет и не знам дали може да се смени тоа, бар не гледам набрзо дека ќе се смени. Како слобода на говор во медиумите, не би рекол дека има премногу. Мислам, сигурно има луѓе што го прават тоа, не е дека сите нешто се уплашени и дека зборуваат тоа што ќе им се каже да го зборуваат, ама веројатно предоминатна е другата група што не го прави тоа, што е тажно. Колку лесно мислиш дека слободата на говор може да ја помине границата и да отиде во говор на омраз? Па не знам дали има граница. Не ни знам што е говор на омраза, пример, тоа ми е многу интересно, затоа што говор на омраза денес некако се зема се што те вреѓа. И сега, ако се што те вреѓа се смета за говор на омраза, тоаш ти не можеш да дадеш некое мислење што не се согласува, да речеме, со твоите. И ако не можеш да го направиш тоа, зашто правиме муабет? Што не можеш да научиш освен одредени ствари, до одредено ниво, ти не можеш да учиш без да се вреѓаш, без да не си комфорен, да речем. Мислиш дека луѓето се навикнаа малко се хиперсензитивни на се што не им одговара? Некои луѓе да, некои луѓе не. Сме, да, веројатно тоа влија и многу, баш, сега ме наведе со муабетов на... Но no, откривање многу нови работи. Не можеш да откриеш нешто ново, не можеш да смениш некој став ако не си отворен кон тоа да. Па да, да.
да испаднеш дека си грешка за нешто. Да. Ја мислам дека сме тука. Бурџу Мусли, роден на 1997 година, е визуелен уметник од Скопје и абсолвент на Факултетот за ликовни уметности Кирил и Методи, сликарски оддел. Има учествувано на една меѓународна изложба за млади уметници, Art 52nd Street, New York 2019, со арт колаж, на неколку групни изложби и на една самостојна изложба, исто така со арт колаж. Последната изложба и беше во галеријата во МКЦ. Истовремено, има посетувано 5 години латино и стандард танци, од кои има освоено и доста награди. Абсолвент на ФЛУ. За многу млади после факултет се наметнува прашањето, што сега? Па немам некој одреден план, али сигурно нешто во врска со уметност. И да не е баш дигитален колаж или сликање, мора да е нешто во врска со уметност. Али сигурно пред тоа, за да инвестирам пари за тоа, ќе работам и нешто што не сакам. Фриленс е некако најчесто од сега бираната опција, размислуваш на тоа? Па можно е, не размислувам многу, али и тоа ми е како опција. Дигиталната уметност и општо колажите со кои се бавиш земаат во последно време многу голем замов општо во светот. Нели сега пред неколку дена се продаде едно дело за 69 милиони. Мислиш дека тоа ќе оди нагоре сега некако или мислиш дека тука е негде врвот на тоа? Мислам дека би требало да оди нагоре за тоа што се порано што правеле рачно и боја и некои други работи, стара работи, опции ги имаш веќе дигитално и нема потреба веќе од рачно. Во такво време сме што се може да постигнеме дигитално. Зошто да не? Како ја вреднуваш дигиталната уметност која ќе ја споредиш со класичната традиционална уметност? Класичната уметност и класичните дела имаат нормално посебна енергија за тоа што со допир се прави тоа, али нема битно да е квалитетно делото и да даа порака, така да ми нема многу голема разлика. И сега дигиталната уметност како е вреднувана кај нас, како е квалитативно е цената? Мислиш дека е доволно цената се уште или сме не назад? Не мислам дека е доволно цената. Повторно сме назад, како и секаш. Ке речат, ке скриншот, но ми ке печатам сам. Да, на место да го купи делото, например. Како се чувствуваш односно дали е доволно застапена културата, обшто во нашите традиционални медиуми, телевизија, радио? Може да е многу повеќе да се спомнува. Да, а во однос на простори за изложување на уметноста во однос на настани кои се случуваат, правиме моја пред корона. Дали си задоволна
во однос на, на настани, простори, можности кои ги нуди градот Скопје, во однос на, на ликовните уметници? Имаше доста настани пред коронава, барем последен период. Стварно беше интересно, почна повеќе настани да се прават, али и за тоа мислам дека може повеќе. Мислам дека секој уметник има право секаде кај шо сака може да си ги изложи делата. Во однос на медиумите, како што спомнавме, нашата тема за оваа епизода е и слободата на медиумите. Дали мислиш дека во нашето општество во моментов медиумите се доволно слободни да може да го кажат своето, да кажат тоа што мислат? Дали мислиш дека уредниците имаат доволно право и мок да го истерат нивното гледиште за, за некои нивни идеи? До некаде имат, мислам дека право на говор, ама треба и тоа што го пишуват и тоа што се кажува да се почитува, не само да е кажано. Мислиш ли дека е доволна посетеноста на нашите културни настани? Чувствуваш си имала неколку изложби до сега, задоволна си од посетеноста на тие изложби? Не сум ничде задоволна. Јас свака идам на сите изложби, следам настани многу, али според мене премалце луѓе идат. На што мислиш дека се должите? Не се заинтересирани за уметност. Се, се, да речеме, се замарат и младите со многу поразлични работи. Не се толку заинтересирани. Еве, корона, политика со такви работи повеќе се замарат. Како можеме да ги победиме тие стварно со, силни зверки? Со уште повеќе настани, вака, како што иде да продолжиме. Е, еден од тие настани со таква идеја и, и нашата културна иницијатива. Дали мислиш дека ваквите културни иницијативи и сличните помагаат и во растење на самото општество како такво, дека му помагаат на општеството да се гради? Секако му помагаат, нормално. Оно што сакав да те прашам, што заборај, е, аха, каде ја гледаш границата кога зборуваме однос на слобода на говор до говорот на омраза? Нели тоа е веројатно нека многу тенка граница? Не е лесно, затоа што се познава има некоја разлика, пак не знам, според мене не е толку тенка границата. Тоа е како да се изразуваш, дали културно да се изразуваш, како си ги користиш зборовите. Може и нешто многу што лошо, за да нешто да мислиш многу лошо, ама кога ќе ги бираш зборовите како што треба да не изгледа. Мислиш дека во нашето општество е повеќе застапено тоа културно изразување на слободата на говор или сепак говорот на омраза? Измеѓу некаде сме, мислам дека. Често го проблематизираме и тоа прашање на одење од државата. За жал, нели, многу млади ја напуштат државата за да си овозможат по-добри услови некаде надвор. Како размислуваш ти на таа тема? Мислам дека треба да се одиме, да. Барем ние уметниците, многу поубаво ќе се пронајдеме во друга држава. Као што кажав, тука не се заинтересирани многу. Не знаат вредноста на уметноста толку. Може повеќе, многу повеќе да се знаат. А гледаш некако некои индици, намери, нечи тука да стане подобро и да има поголемо разбирање во односно? Да, и тоа ме усвари како опција, да оставам тука и да направам нешто ново, нека револуција, некако да имам напредок уметноста тука. Али не се знае тоа. Како треба да сум прифатена и од општеството, и треба на општеството. Како мислиш дека може да дојде до таа револуција? Што е потребно? Што е тајната состојка? Не знам, може би да државата да помага повеќе на уметници, повеќе да имаме услови за да можеме да створиме нешто. Затоа што немаме многу услови. Добро, и последното нешто што сакав да те прашам е во однос на импактот на социјалните мрежи и колку тие ти помагаат сега, е, како визуелен уметник. Веројатно на Инстаграм највеќе ти е овозможено да ги споделуваш твоите дела, да, и тие да стигнат. Најчесто на Инстаграм и Фейсбук објавувам и можам да кажам дека повеќе ми помагаат настаните, затоа што
луѓето на места искочат да се шетат надвор, да видат со своји очи. А, знаеме сега, седат на телефони и повеќе таму гледат работи, затоа многу повеќе ми помага. Дали од Инстаграм се случило да стигнеш до тоа да продаеш некој дел, да имаш за работа? Прашуваат дали и за, како што кажа, пошто не дават вредност многу на уметноста, не ли купуваат толку, ама има заинтересирани луѓе, да. Треба да напоменеме да те заследат на социјални мрежи, да не заследат нас на социјални мрежи, да го заследат Андреј Татарчевски на социјални мрежи, да следат што ќе се случува. Ние го најавуваме настанот во Лакања заради моменталната состојба со коронавирусот. Датумот ќе мора да го најдат на нашите социјални мрежи Млади за Скопје, на Facebook, Instagram или кај да тоа се случува. Odraz na mentalna sostojba na sekoj subjekt. Kultura je naslovna strana na sekoje opštestvo.